Персоналот лекува, не лекува кревет, тврди новиот портпарол на Комисијата за здравство, доктор Златко Мехмедовиќ, објаснувајќи зошто реотварањето на модуларните болници е последниот чекор во борба против ковидовиот омикрон. Не заборавајте дека се наоѓаме во пикот на пандемијата и мислам дека сѐ уште овој пик расте и дека ќе потрае некое време, кога имаме голем број на заразени или изолирани здравствени работници. И многу е тешко да организирате работен процес во една ваква ситуација. Персоналот е многу поголем предизвик отколку просторот, односно болничкиот кревет кој што треба да го најдете, затоа што тоа лечи, не лечи креветот. Модуларните болници ќе бидат веројатно последната опција која што ќе се размислува да се отвора, меѓутоа веројатно тука е одлуката на министерот последна. Во меѓувреме, Мехмедовиќ смета дека сега е време да се направи колективен имунитет. Но зошто? Поминаа 2 години, се променија голем број на варијанти на загриженост, сите тие имаат генетски промени, се адаптираат да го избегнуваат имуниот систем и доколку сега не го фатиме овој последен воз, да направиме колективен имунитет преку вакцинирање, веројатно е дека може, сѐ уште постои опасност да се појави нова варијанта на загриженост која што целосно ќе го заобиколува имунитетот. Во односот на начинот на вакцинација, новиот портпарол потврди дека трета или популарната бустер доза во Македонија и официјално е вакцината Фајзер. Со ова, Мехмедовиќ одговори на бројните дилеми на граѓаните зошто како трета доза не се аплицира друг вид на вакцина, како што е практика во повеќе земји од опкружувањето.